Cut. Wonderful. We're gonna do that. Љубопитен, истрен и амбициозен се главните карактеристики на младиот уметник Борнео Седеу Нишевиќ, кој за кратко време успеа да се изгради во вистински професионалец и со голема сигурност да чекори во сферата на филмската уметност. Дипломира со магна кум лауде на филмска режија на Универзитетот Џексонвил во Соединетите Американски Држави и џез гитара на одсекот по музика. Settle. Action! Едукацијата за филмска режија и воопшто за филм е еден долг процес кој дефинитивно не завршува со стекнување на диплома и со дипломирање, а напротив, тоа е баш еден почеток или би кажал една основа за да постепено се навлезе и твори во филмската уметност. Can I come in? За време на студиите, Борнео Седеу Нишевиќ е дел од многу проекти кои се од непроценливо значење за еден млад уметник кој зачекорува во филмската продукција. За да идеите се преточат во филм, еден од предусловите е нормално опрема за снимање, која што ми беше пружена како студент на филмска режија. Така што за време на моите студии успеав да создадам повеќе краткометражни филмови во моја режија и на нив работев исто така и сценарио и голем дел од монтажа. Неминовно бев дел од тимот за филм на сцена и во повеќе филмови правени во тој период од различни автори работев со различни улоги. На пример, во филмот Анамнеза работев како асистент монтажер, а во филмот Лузни го работев сценариото и потоа бев асистент на камера. Еден филм кој се вика Натпреварен, имав улога на така наречено фоли артист, или тоа значи човек кој што се занимава со звучните ефекти. Имам работено на доста сетови како гафер и така натака. Tonight is turning into a very special night. You are naive for an advanced intelligence. Во биографијата на овој млад уметник евидентирани се голем број достигнувања и успешни проекти. Некои од нив се влезени во официјалните селекции и прикажани на разни меѓународни фестивали, а други пак понесуваат високи признанија и награди. Би напоменал само некои од моите последни филмови, кои што се создадени во 2020 и 2021, кои што имаат влезено во се и секакви меѓународни селекции на филмски фестивали, имаат освоено награди, меѓу нив филмот Пролетни лисја беше прикажуван на римскиот фестивал Rome Independent Prisma Awards, и потоа беше освои награда за полуфинална награда на шведскиот филмски фестивал Sweden Film Awards. И исто така беше прикажуван на нашиот младински филмски фестивал во Скопје. А потоа филмот The Fix или Поправи имаше проекција на Fiat Lux филмскиот фестивал овдека во Флорида. И на истиот фестивал за друг мој краток филм кој се вика Објави или отстрани, ја добив наградата за најдобро сценарио. А би сакал да го напоменам последниот мој проект кој се вика Project Adam или Проект Адам. Тој е со жанр на научна фантастика во комбинација на трилер и хорор и тој беше победник или наградата Best of Fest, највисоката награда на филмскиот фестивал, на истиот Fiat Lux филмски фестивал на Флорида, и исто така ги понесе наградите за најдобра кинематографија и најдобар филм на фестивалот. Борнео Седеу Нишевиќ својата кариера ја базира и на своите стекнати искуства. Музичкото образование му помага во изразувањето на внатрешните емоции и мисли, а магичноста од театарот за него претставува неисцрпна инспирација во создавањето на ново уметничко дело. Филмот е уметност наменет за публиката и е тесно поврзан со другите уметности. Идејата за создавање на еден филм за мене започнува со огромна пасија кон музиката и кон театарот. Сценските уметности се дел од мене уште од најрана возраст и уште од многу мали години настапував како актер по драмски претстави и музицирав по концерти, со различни инструменти, така што уште од најрана возраст имам вложено многу во сценските уметности, кои што има створено љубовта токму кон оваа седма уметност, кон филмот. И искрено тоа сѐ на сѐ влијаеше полесно да ги изразам внатрешните емоции и мисли и имаше влијание за мојата емоционална експресија, што дефинитивно помага за обликување на еден филм и се развиваат многу можности во професијата.